40 студенти од УГД и Кореја два дена ќе разменуваат искуство и знаење во Штип во склоп на така наречениот Корејски камп. Денес и утре студентите ќе реализираат различни активности и работилници. Од типот на учење на корејските обичаи, корејската традиција, корејската култура. Има интересни вежби за mind lecture, како што тие ги викаат, или се трудат да го доближат оној младешки дух до младите и да ја интерпретираат нивната традиција преку различни игри, танци, преку боречки вештини, како што е таеквондото, кое што е нивна карактеристична вештина. Правеа суши на работилниците и со тоа ќе го презентираат и сега пред поголемиот број на студенти. Корејски камп, освен во Штип, се одржува во повеќе градови низ Европа, а истиот е во склоп на организацијата International Youth Fellowship. 전 세계 86개 지부에서 Отворивме кампови на повеќе места, но она што е посебно за овдешните студенти е тоа што тие навистина сакаат да научат нешто ново и да ни помогнат. Верувам и се надевам дека ова ќе биде интересно искуство за нив и во иднина ќе прераснат во уште подобри личности. 부분에 연구를 많이 했습니다. Меѓу другото, целта на ваквите работилници е запознавање со нови култури и можност за идна соработка во делот на образованието. Play with the girls, play.